Граѓаните од општина Демир Капија и околните населби што припаѓаат на оваа општина го прославија големиот христијански празник Богојавление Водици. Како што е познато, на овој празник во водите на реката Јордан бил крстен нашиот Спасител Господ Исус Христос од Свети Јован Крстител. По тој повод, во предпладневните часови верниците ја посетија црквата Света Богородица во Демир Капија, за да присуствуваат на ослужувањето на Светата Божествена литургија, посветена на Синот Божји и на Света Богородица. Според преданието, по ослужената Света Божествена литургија, свештеникот Виктор Димовски освети вода за секој верник да однесе дома за благослов на своите членови од семејството, а потоа верниците со икони и со запалени свеќи во рацете, како и со биење на камбаната, три пати ја обиколија црквата и се упатија кон реката Бошавица. На чинот на фрлањето на Светиот крст во водите на реката Бошавица, верниците масовно присуствуваа со цел да видат кој годинава од оние што ќе скокнат ќе биде најсреќен за да го извади Светиот крст. По отпеаната литургија, Светиот крст беше фрлен во водите на реката Бошавица. Од околу 30 скокачи, најсреќен беше младинецот Симон Гелов од Демир Капија. По ова започна и честитањето на момчето што го извади Светиот крст од реката Бошавица, а овде беше присутен и градоначалникот на општината Демир Капија Лазар Петров, кој му честита и од страна на локалната самоуправа му додели подарок. А пак од името на црковниот одбор при црквата Света Богородица на момчето кој го фати крстот му беше даден Светиот крст да го задржи неколку дена и со него да ги посети христијанските семејства. Инаку, со посета на членови на секое семејство им посакуваат здравје и среќа да ги служи преку цела година.